Независната листа Младите за Кочани, последното обраќање пред изборите го имаше на стадионот Никола Мантов во Кочани. Вистинско задоволство ми претставува што последната пресконференција ја одржуваме на местото каде што е одиграна првата официјална фудбалска утакмица по осамостојувањето на Република Македонија и каде што настапува еден од најстарите фудбалски клубови во државата. За малкумина, можеби ФК Осогово не значи ништо, но за Кочанчани тоа е вистински бренд, традиција и символ на обединување. Бидејќи ФК Осогово е градски клуб, општината има должност да го помага. Со самото тоа имаме и должност да му помогнеме на клубот и исто така да создадеме услови и бизнис секторот со помош да се вклучи за да успееме во нашите намери. Јас сум Венко Крстевски, носител на независната листа за членови на Совет на група избирачи и ве повикувам во недела да го дадете вашиот глас. Вашиот глас е глас за Кочани и глас за ФК Осогово.